Добро утро, почитувани гледачи. Следува ново издание на емисијата Фактор здравје. Во неа денеска зборуваме за заболувањата на тироидната жлезда. Заболувањата на тироидната жлезда се глобален здравствен проблем. Речи си 300 милиони луѓе во светот имаат заболување на тироидната жлезда, голем дел од нив немаат дијагностицирано или пак не се ни свесни дека имаат никаков проблем. Доколку навреме не се открие и не се лекува, ваквите проблеми можат да направат сериозни здравствени проблеми кај човекот. За заболувањата на тироидната жлезда и оние најчестите зборуваме ова утро во Фактор здравје со доктор Зоран Михајловски, специјалист по интерна и семејна медицина од поликлиниката Биотек. Добро утро и добре ни дојдовте во Фактор здравје. Добро утро. Добро што ве најдов расположени. Така ќе биде и целиот тек на емисијата, а целта ни е секако да упатиме совет до нашите гледачи, оние кои што можеби не се свесни дека имаат некоја од симптомите и симптоматологијата на проблемите со тироидната жлезда, навреме да препознаат и да побараат лекарска помош. Доктор Зоран, тироидната жлезда уште се нарекува и штитна жлезда, се вели дека индиректно или директно има многу важна функција во организмот, делува речиси на секоја функција во нашето тело. Која е таа? Да. Значи, тироидната жлезда е најголема ендокрина жлезда, жлезда со внатрешно лачење во организмот. Има големина од 25 грама и лачи 4 хормони, тироксин, триотиронин, реверзен тироксин и калцитонин. Овие хормони се многу важни од раѓање па до длабока старост, пошто делуваат на раст и развој на организмот, на детето, на коскениот развој, на психичкиот развој, на метаболизмот на сите јаглени хидрати, масти, витамини, минерали и на функцијата на целиот организам. Значи, многу е битна за развој на детето од малечок организам до длабока старост. Многу важни функции и затоа е, велиме, треба нормално и добро да функционира. Во оние протоколи од годините наназад, веќе со раѓањето на бебето, така воведен е и проверка, односно скрининг на тироидната жлезда кај бебињата? Да, законска обврска е да се проверат хормоните на сите бебиња, ТСХ, тироксинот и тиростимулативниот хормон и ФТ4. Тироксинот. Кај сите бебиња, тоа е законска обврска за да се третираат овие болести на време. Така. Доколку е нарушена функцијата, мора навреме да се открие и навреме да се лекува, може да влијае на репродуктивниот, односно жените во репродуктивен период треба да бидат посебно внимателни, така да се провери како функционира тироидната жлезда, бидејќи може да влијае на неплодност или пак одредени проблеми во текот на бременоста? Да, точно. Значи, тироидната жлезда влијае и на менструалните циклуси и на фертилитетот на жените. Значи, ако е изразена спората работа на тироидна жлезда, што се вика хипотиреоза, може да дојде до инфертилитет, да не може да се забремени. Или да, ако не се лечи, ако е поблага форма, да се родат деца со мала телесна тежина, бебиња, или да дојде дури до абортус. Така. Ќе погледнеме краток блок реклами, па продолжуваме понатаму со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, ве поканувам да се јавите и да поставите прашање до доктор Михајловски. Со доктор Зоран Михајловски, специјалист по интерна и семејна медицина од поликлиниката Биотек, зборуваме за тироидната жлезда и најчестите нарушувања на функцијата на тироидната жлезда. Доктор Зоран, кои се заболувањата на тироидната жлезда и кои се оние што се најчести и најмногу доминираат меѓу популацијата? Да, тироидната жлезда највише трпи од и највише е застапена спората работа на тироидна жлезда, хипотироидизмот, потоа брзата работа, хипертироидизам, застапена е проблемот на тироидната со неизино зголемување, а со нормална функција, што е познато како струма, гушавост. Она е подложна и на воспалителни заболувања, као кај што се најчести субакутниот тироидитис декервенов и хроничниот
тироидитис, кој што е со патофизиологија од автоимун карактер, Хашимото тироидитис. Тука патологијата на тироидна се одликува и со бенигни и малигни тумори, присуство на цисти, од малигните тумори најчесто е папиларниот карцином, потоа фоликуларниот, анапластичниот и важна е ова функција на тироидна да се контролира барем еднаш годишно кај женската популација, пошто е ова болест на тироидна жлезда типична за женска популација и на пример Хашимото тироидитис е застапен оштетува тироидна жлезда кај две третини жени преку наследени антитела од мајка на ќерки. Така. Да. И тој ген потоа се пренесува нели? Се пренесува по женска линија најчесто. Така. Тоа се антитела на тироидна пероксидаза и на тироиден глобулин што се наследуваат и тие ја оштетуваат тироидната и треба да се дава заместителна терапија. Така, да. Речи си, 10 пати повеќе застапени ваквите проблеми и нарушувања со намалената функција да, кај жените, да. Отколку кај мажите, се вели од 40-та година нагоре, ама годиниве наназад праксата покажува дека и кај многу помлада популација веќе се јавува проблемот со тироидна жлеза. Точно. 10-20% жени изнад 40-та година имаат тироидни проблеми. Како што рековте, 200-300 милиони во светот вкупно популација има тироидни болести. Или секоја 20-та особа во развиените земји трпи тироидна патологија, има проблеми со тироидната жлезда. Така. Посебно по пандемијата со COVID-19, да, често веќе се спомнува дека да. Се јавуваат така проблеми со тироидната. Поизразени се овие автоимуни болести, тироидната болест и шечерната болест. Така, да. Веќе имаме гледач на линија да го слушнеме неговото прашање. Добро утро, повелете ве слушаме. Добро утро. Добро утро. Поздрав до водителката и до докторот. Сакам да поставам едно прашање. Ајде, ве слушаме. Јас 7 години пие се утирокс. Но од февруари прошлата година од еутирокс тироидната почна ми лачеше многу малку 0,0011 и докторот ме остави без никаква терапија само со селен 100 милиграма. Во октомври оваа година, минатата година октомври, резултатот ми беше 0,027 ТСК и 104 Т4. Докторот ми препиша тирозол. За три и сега на 30-ти пред нова година правев крвна слика. ТСК-та ми е качено на 25, а Т4 68. Е сега што се случува? Требаше вчера да имам хирушки зафат, гинеколошки, анестезиологот поради покачението ТСК не сакаше да ми стави анестезија. Па го прашувам докторот дали е тоа нормално за 3 месеци резултатот на ТСХ од 0,027 да се искачи на 25. И дали е тоа проблем за анестезија? Дали так. Може да примам анестезија за хирушки зафат? Така, ви благодариме за јавувањето. Доволно ли е доктор Зора Нова или ете така, врз основа Нова ќе дадеме совет? Да, значи, вие најверојатно имате антитела на тироидна жлезда и на почетокот ви работела споро и затоа сте добивале левотироксин, еутирокс таблети, ама овие антитела, некојас има и блокирачки антитела и стимулирачки. Кај вас болеста со време преминала во брза работа, од спора работа на тироидна во брза работа, и затоа ви дале тиреосупресиви, тирозол ви дале, ама не се лечите добро затоа што тиростимулативен хормон кај вас е 25 интернационални единици, а треба да биде идеално е да биде 2 до 3 интернационални единици, до 4-4,5 е нормална, зависно од која лабораторија. Значи треба да ви се смали дозата на тирозолот, иначе со овие лекови повторно ви преоѓа у
преспора работа, не е добро регулирана функцијата на тироидната жлеза. Треба да се смали тирозолот. Најчесто се смалува после еден месец, он е од 20 милиграми, се смалува на доза на одржување од, зависно индивидуално е дал 10 милиграми, дал два пати по 5 или еднаш 5 милиграми. Значи, не ви е дозата добро одредена. Така, треба значи, да се повторно одреди. Треба така да се види, да се коригира дозата, а анестезиологот секако, нели? Да, тоа е тој кој што одлучува дали... Додека не се изрегулира тироидната добро, и ја би ви советувал да не се подложите на операција. Прво треба да е организмот, метаболизмот, сите функции нормала, па пота. И затоа се прават тие предходни испитувања пред да се направи хирурски зафат. Имаме и следен гледач. Добро утро, повелете. Алло? Ве слушаме, повелете. Ма едно кратко прашање. Ајде. До лекарот, до докторот. Каква е корелацијата меѓу хипотироидизам и тахикардија? Да. Аха, добро. Да. Значи, брзата работа на тироидна жлезда, хипертироидизам, значи лачење на многу тироксини, триотиронин во крвта, они го убрзаваат целиот организам, така го убрзаваат и срцето, работата на срцето, и може да се јави симптоми на брза работа, лупање на срце, тахикарди, прескоци, потење, нервоза, тресење на рацете, може диареи да се добијат и се слабе од хипертиреоза. Ака е хипо, може исто да имаме проблем со работата на срцето, ама поише у смисла на брадикардија, на успорена работа на срцето, пошто е целиот организам успорен. Така да. Имаме и следен гледач. Добро утро и за вас. Повелете. Добро утро, билето тебе и до докторот. Ви благодариме. На 69 годишна возраст сум. Да го прашам докторот, пием тироксин од 25 милиграми. Добро. Хормоните ми се ТСХ 4,34, ФТ4 ми е 1,51, ми рече от 25 милиграма да пием, дека ми е намалена. Сега добро ли е, не ли е добро, шо да правам, и идам стално на контрола. Така си правите редовни контроли, колку што кога ќе препорача, така лекарот? Да. Продолжете да си ја пиете вика 25 вика и толку ништо не презема. Добро. Добро. Значи, идеален резултат на ТСХ, на тиростимулативен хормон, е да биде во средина, 2 до 3 интернационални единици. Сега кај вас, ако е за прв пат одредено на четврка, 4,3, може да се види и да не се третира со лекови, ако е за прв пат. А ако е овој резултат со терапија, онда треба да ви се зголеми терапијата, 25 микрограми на еутирокс ви е малце. Сепак, така, лекарот кој што ја води пациентката, кој што ја води, така, треба тој си прави проценка, да ја избалансира, да ја триажира терапијата, за да те иска се напри 2 до 3 да биде. Така, да. Повторно имаме гледачна линија. Добро утро и за вас. Повелете. Добро утро. Добро утро. Ве слушаме, да. Имам две прашања за доктора. 10 години имам проблеми со хипо и пијам еутирокс. Моето прашање е следната. Прво, еутироксот од Виена го набавував едно време, затоа што постои муабет дека нашиот не е квалитетен еутирокс, дека се разликува од тој еутирокс. Дали е тоа точно според сознанијата на докторот? И второ прашање, што е со, например, други начини на контролирање на функцијата на тироидната, например, Лугоел. Во Србија доста популарно, кај нас тешко се наоѓа. Имам 49 години и 10 години се мачам, така не може да ми се среди тироидната. Фала многу. Ви благодариме и ние вам. Да, значи, тироидната жлезда се лечи со левотироксин. Кај нас левотироксин или еутирокс трговско име е на Мерк. Не е наш препарат, ама има во скоро време, оваа година, исто еутирокс, што е без лактоза
и што го рекламираат од истата фирма дека е подобар, поделува подолготрајно рамномерно, значи 24 часовна распределба во крвта е порамномерна и за луѓе што се алергични на млечен шеќер, на лактоза, се препорачува и се препорачува постепено да се преиде на новиот еутирокс. Таблети, да. Е, сега, терапијата е долготрајна и некогаш и доживотна за... Терапијата на... гледачката рече 10 так. години се мачам, значи лековите ќе мора да се пијат долго време, терапијата така? Терапијата е само доживотна за спора работа на тироидната, значи тироксинот, хормон е недоволно го лачи тироидната или штитестата жлезда и треба да се надополни со однадвор со таблетка. Така. Што се пие, нели, секое сабајле пола, бар пола сат пред доручек или појуше на гладно и никакви проблеми во животот, ама треба и да се зема храна богата со јод, значи треба да се конзумираат, кај нас се најпопуларни орасите, оревите, да. Лешниците, морска риба има јод, езерска и речна риба нема доволно јод, значи морска риба, туна, сардини, ослич, панги, други, лосос, друга риба, сол и бел лук. Значи, во белиот лук има доволно јод. Сега, дали ради овие социјални дружења да се голта или да се употребува индивидуално. Меѓутоа, покрај лековите, така добро и во начинот на исхрана, така да се надополнува. Да се зема поголема количина на јод. Така, да. Следуваат реклами во продолжение. Останете со нас, почитувани гледачи, со разговорот. Продолжуваме веднаш по рекламите. Продолжуваме со разговорот во студиото. Доктор Михајловски, само еве уште еднаш да повториме накратко за симптомите кај намалината и кај зголемината, иако намалината хипотироидизам е многу почеста и позастапена, најчестата патологија кај тироидната. Така. Значи, од симптоми и знаци типични за спора работа на тироидната или хипотироидизам е карактеристично дека е успорен цел метаболизам. На луѓето се поправаат, им се качува холестеролот во крвта, што е еден од битните знаци. Паѓа коса, косопаст имаат, сува и груба кожа, може гласо да им е порапав, да имаат отоци, да имаат микседем, тоа се еластични отоци на подколениците, и да имаат обстипација, да не имаат редовна столица. И успорување на срцето исто, и да брадикардија со спора работа на срцето. Така, да. Кај брза работа или хипертироидизам, обратни се симптомите, значи имаме убрзан метаболизам, потење, чувство на топлина, срце лупање, тресење на раце, слабење, ниски масти у крвта, дека е убрзан целиот метаболизам, и диареи може да имаме, нели, пролие. Така, така. Обратни, ама сепак, нели, да, се симптоми кои што можеме да ги припишеме и на некоја друга состојба, тач, така? Тач. Да, има секако специфични кои што се однесуваат, нели, на оваа нарушена функција, ама честопати и не сме свесни дека го имаме проблемот, па може да лечиме нешто друго, а да го имаме проблемот со тироидната жлеста. Да, тука не спомнавме дека спората работа на тироидна често прави изразита анксиозност, нервоза кај пациентите и депресија. И доста пациенти што се лечат од депресија не ја провериле тироидната жлезда и причината главна за таа депресија е спората работа на тироидна и кога ќе земат таблетки да пијат заместителна терапија еутирокс, се губи депресија и нервоза, други луѓе се имаат расположение, имаат сила, снага, иначе се стално уморни, поспани, не имаат расположение, не имаат концентрација доволно. Така, така. Бидејќи не ја лечеле вистинската причина да, која што довела до состојбата. Так. Да. Имаме гледачна линија. Добро утро, повелете. Добро утро. Ве слушаме. Средни празници, новогодишни и божични. Ви благодариме. Ке замолам докторот едно прашање. Во која доза и колку може да се користи јод при намалената функција на тироидната жлезда? Добро. Доволно е, доктор Зоранова? Да, доволно е. Значи, кај нас
имаме закон од 99 година, 1999 година, јод калиум во форма на калиум јодид да се додава 20 до 30 милиграми на килограм сол. Тоа е по закон, а постоеше и закон во бивша Југославија од 56 година. Тога се додаваше помалце калиум јодид во солта, негде 10 милиграми, што одговараше на 7 милиграми јод. Значи, кај нас, ако се консумира доволно сол, ако нема некоја друга причина, значи, не ни треба додаток на јоден препарат или, наречен, калиум јодид луголов раствор. Иако се препорачува на трудниците со најновите испитувања, е утврдено дека на повеќето трудници се препорачува да земат една таблетка од 100 микрограми калиум јодид. Значи, за другите особи треба да се провери концентрацијата на јодта во крвта, ама нема потреба ако се консумира храна богата со јод. Нема потреба од додатни препарати. Доволно ќе внесуваме? Да, да, со храна богата со јод. Тука е типично за нашата популација зелени оревчиња ставени млади, нели, на пролет во мет или во алкохол, да постои, и типично е за орево дека има најповеќе јод на овие простори. Така, да. Хашимото тироидизмот е автоимуно. Да. Така рековте дека генетски се пренесува. Да, Хашимото тироидитис, што е застапено во две третини случаеви, причина за оштетување на тироидна жлезда, е автоимуно заболување, оди по женска линија најчесто, од мајка на ќерки, така да ако некоја мајка има проблеми со тироидната, се препорачува сите женски деца во фамилијата да ја проверат тироидната жлезда, дека во принцип се лечи лесно со заместителна терапија, која што прави да човекот функционира скрос нормално, никакви проблеми во живот нема да има. Така, дали оние кои што имаат Хашимото треба повремено да прават и проверка на гликемијата, бидејќи има поврзаност со шеќерната болест? Да, во одреден број случаи тироидната болест и диабетес мелитус, шеќерна болест, идат заедно, пошто и шеќерната болест во голем број случаи е автоимуна болест наследна. Во поглед на дијагностицирањето, велиме, секогаш треба навреме да се открие и навреме да се дијагностицира и клиничките и лабораториски испитувања кои што се прават. Само да го слушнеме гледачот и неговото прашање, па ќе зборуваме за ова. Добро утро, повелете. Добро утро. Добро утро. Ве слушаме. Речи правници, сакам да поставам едно прашање. Јас имам јагли ми пронајдоа, но хормоналниот статус ми е добар, а доста слабеам. И затоа сакам, ако може да ми каже доктор, што да испитам, за да знам дали е тероидната жлезда или не. Аха, добро слушнавте, доктор Зоран. Да, добро, ви благодариме. Да, јазлите во тироидна жлезда се делат према ехо прегледот, ултрасонографски, на хипоехогени на темни, на хиперехогени на светли и на изоехогени во иста боја на тироидната ткиво. Ако се јазлите хипоехогени потемни и нејасно ограничени, важна е ограниченоста, дали имаат хало граница околу нив, и ако се поголеми од 10 милиметри, се испрачат на цитолошка аспирациона пункција и цитолошка анализа, од која ќе се утврди дали се тие од бениген карактер или имаат некои малигни карактеристики. Значи, хипоехогените чворови може да имат во ниви цистична дегенерација и колоид во нив и папиломи израслини. Се препорачува да се направи, освен ехо прегледот, и сцинтиграфија на тироидната жлезда.
Тоа е снимање на тироидната жлезда со технициум 99 или со радиоактивен јод 131. И при ова снимање, ако се ладни овие чворови, значи не акумулираат јод, како останатото ткиво на тироидна жлезда, онда се суспектни за малигном. Добро испитување, ова е процедурата и постапката која што така би требало да ја направи гледачката. Значи треба да се следат тие чворови, ако растат и ако се поголеме од 10 мм, обавезно да се направи цитолошка анализа, значи се боцка чворот со тенка игличка, тоа е безболна процедура, и се прави размазка цитолошка и се утврдува точната дијагноза, тоа е златен стандард во медицина. Добро утро и за следниот гледач. Повелете, ве слушаме. Ало. Добро утро. Добар ден. Поздрав до водителката и до докторот. Ви благодариме. Сакам да прашам. Се работи за тироидната жлезда. Кај мене со намалена ехогенос. Значи, на секој преглед е тоа. Ми беше 6,7, па ми падна сега на 1, пред 3 месеци беше 1,2, сега 1,8. А терапијата ми ја остави докторот да ми биде иста од еритроксот, да биде 75 милиграми 4 дена, 3 дена да биде 50 милиграми. Дали тоа е во ред? Према границата може да оди до 4. Зашто викам да пием толку голема доза на апчињата? Добро. Тоа да ми објаснате, дали е у реду терапијата? Така, ви благодариме за јавувањето. Лекарот секогаш е тој кој што така ќе одреди колкава ќе биде дозата. Дали ќе се намали иста или пак ќе се зголеми? Тачно. Значи, ја спомнав преска дека идеално да е ТСХ, тироостимулативниот хормон, во средина. Значи, ни четворка да биде ни единица, него да биде околу 2 до 3, тоа би било идеално. Ке вас е 1,8 сега. Тука може да ви кажам дека, за разлика од другите доктори, ја давам иста доза да пијат пациентите секој ден, што е физиолошки, што е нормално за организмот, не да пијат 3 дена 50, 4 дена 75. Значи, сега имаме поголем избор на таблети од 25, 50, 75, 100 микрограми еутирокс, така да може да се комбинира терапија и да се пие секој ден иста терапија, што е најприродно. Така да, ја би препорачал на вас, значи, од 1,8 имаме можност да ја зголемиме дозата, не да ја смалиме, пошто со време тироидната се оштетува повише и треба дозите да се зголемуваат, а не да се намалуваат, за да вие се чувствувате најдобро, нели? Најважно е вие како се чувствувате. И ја би препорачал да се направи доза секој ден иста да пиете. Да. Лекарот најдобро си го знае пациентот, ја следи неговата состојба уште од самиот почеток на дијагностицирање, па почетокот на воведувањето на терапијата и тие контроли кои што повремено се прават или повторно е индивидуално? Индивидуално, до пациент на колку време треба да се провери? При добра регулација на тироидна жлезда, ако е добро регулирано со тироксинот и со ТСХ, тироостимулативниот хормон, се прават контроли на 6 до 12 месеци. Ако не е добра регулацијата и нарочно кај брза работа на тироидна, хипертироидизам, треба да се прават почести контроли, и таа терапија се намалува кај хипертироидизмот, за да дојде до... И се пие, да, тука може да спомнам, највише 2 до 3 години таа терапија кај брза работа на тироидна, и потоа се одлучува дали се прави, че се направи намалување на тироидното ткиво, за да работи добро со радиоактивен јод, да се озрачи и да се намали, за да почне нормално да работи, не брзо, или се превзема оперативен зафат и се остава дел од тироидното ткиво, што се мисли дека би работело но у нормала, а вишокот се отстрану. Така да, ака и намалината, така терапијата си е доживотна, со таблетки, еутирокс, што се нормален хормон, не е тоа вештачко ништо, и организмот функционира
Нормално, и затоа се вели, навремената диагноза и соодветната терапија ќе овозможат нормален тек на животот, така како и пациентот, како и да го нема проблемот. Добро утро и за следниот гледач. Повелете, ве слушаме. Добро утро. Добро утро. Имам едно прашање. Кирка ми има 28 години и пред 6-7 месеци откри Хашимот. Okay. Е сега, незината докторка е каза да користи само D3 капки масло и ме интересира, а јас имам чворови многу на тироидната, порано одев кај докторот, презадоволна сум. Ме интересира каде е неговата ординација во Чаир, не ми кажува точно каде, за да го најдам и да отидеме на преглед кај него. Ме интересира и Хашимотото, затоа што не пие никакви лекарства. Дали е штетна затоа што е млада? 28 години, нема жена, нема ништо. Така, допрва треба да се планира и семејството. Да, ви благодариме за јавувањето. Да, Хашимото тироидитис, значи се одликува анормална функција на тироидната жлезда со присуство на антитело на тироидна пероксидаза и на тироиден глобулин. Две антитела што со време ја оштетуваат тироидна жлезда. Додека работи нормално, се вика еутиреоза, додека се нормални хормоните на тироидна ТСХ и ФТ4, не треба да се дава терапија, се дава селен, кој што од 200 микрограми, кој што ги спричува овие автоимуни реакции во помал степен, ама помага, и се дава храна богата со јод, за да се подобрува функцијата на тироидната жлезда. Онаа храна која што ја споминавте претходно, така? Да, што ја спомнавме храната. Да. Инаку, слушателката за јазлите, праша каде... Што... Да, за јазлите. Значи, јазлите, пошто вашата черка има антитела, треба и вие да се проверите на антитела, пошто иде наследно тоа, и за тоа се вика Хашимото тироидитис, према јапонецот што ги открил антителата и принципот на оштетување. Треба да проверите вие антитела и јазлите треба да се следат на со ултрасонографски, со ехо прегледи на почеток и ако раста, треба да се направи цитолошка анализа и пункција. Така, да. А инако во поликлиниката Биотек сте, таму можат да ве најдат и да си го закажат прегледот, нели, за да се види каква е конкретно и состојбата. Повторно имаме гледачи на линија. Добро утро, повелете. Ало? Добро утро. Ало, добро утро. Ве слушаме. Видите, јас сум предходната слушателка што зборев. Меѓутоа, се извинувам, са, не му нагласив на докторот, оти се работи за лице со Даунов синдром. Дали овие лица треба да имат повисока, помала, како би можела да функционира по-добро тироидната жлезда? Тоа што ви кажа, со еден шест, еден осум, што пие 75 4 дена, 50 милиграми 4 дена, дали тоа има врска, викам, со лицето што е со Даунов синдром? Оти тие лица да не посебно имат некоја функција, има тироидната кај нив. Така, во ред, ви благодариме што уште еднаш и се јавивте, иако вака по телефон можеме само... Краток совет и препорака, иако нели пациентот секогаш треба добро да се види, да се направат изследувања и испитувања за така да се знае каква и терапија ќе се прима. Да, спората работа на тироидна, нарочно од помала возраст, во тек на раст и развој, може да доведе до оштетување на мозочните функции и на целокупниот развој на телото. Така да таа болест се вика, кога недостасува тироидни хормони, се развива кретенизам, што порано беше ендемски, ама за жал се уште се сретнува. И значи, за развој добар на психата, на мозочните функции, потребно е надоместување на овој хормон од најмала возраст. Се дешава и деца да се родат без тироидна жлезда, агенезија на тироидната жлезда. И ова
по закон треба да се открие на породување, нели се проверуваат тироидните хормони, и ако е таква ситуација, онда се пијат таблети за заместителна терапија и никакви проблеми во живот и со психичкиот и физичкиот развој. А бидејќи овде станува збор за лице со Даунов синдром? Даунов синдром, ако е само Даунов синдром, без ова појава на нели оштетување на мозокот, исто се третираат како сите други лица, за да нормално функционираат, се третираат тироидстимулативен хормон да биде во средина, двојка, тројка. Така, да. И пред самиот крај уште едно јавување. Добро утро и за вас, повелете. Добро утро. Добро утро. Голем поздрав до гледачката и до докторот, до водителката и до докторот. Така, ви благодариме. И сречни празници на сите. Така. Ќе го молам докторот да ми објасне за еден проблем што тироглобинот е испитан дека 882. Сам, дали може да ми каже што значи тоа, а во моментот мислам не се знае ништо освен ова што се појави. Други се резултати, а вие резултати се од запад уште испитани. Има здебелување на вратната, обемот му е здебелен. И брадата има како лишај на брадата, крукчиња. Тие се симптомите. Така. Ви благодариме. Доволно е ова? Да, доволно. Тироглобулинот е резервуар во штитната жлезда на тироидните хормони на тироксин, на триотиронин. Од него се ослободуваат хормони во крвта. Ако е зголемен тироглобулинот, тоа може да се должи на зголемена тироидна жлезда, на струма. И затоа е поголема концентрацијата на овој протеин, што ги содржи тироидните хормони, така да треба да се види причината што е, што довела до тоа, и да се третира причината. Најчесто ако е струма, а работи добро, кој што не спомнате дека тироидните хормони се нарушени, треба да се дава или јодни препарати, или храна богата со јод, евентуално луголов раствор или калиум јодит. Тоа е советот и препораката до последната гледачка која што се јави. На самиот крај, само една препорака до сите нас, односно во поглед на подигнување на свесноста за тироидната жлезда, е во насока, кога ќе почувствуваме некој од овие симптоми кои што ги споменавте, да побараме совет или да се обратиме до лекар специјалист за тироидни заболувања, за да можеме навреме да откриеме и навреме и соодветно да лекуваме и на тој начин нормално да го живееме животот. Така е, значи, препораката е, освен ова законска обврска на сите бебиња да се проверат тироидни хормони, ако се има во фамилија нарочно ваква болест, или шеќерна болест, или Хашимото тироидитис, спора работа или брза работа, значи, најдобро е целата фамилија да си ги провери овие хормони периодично. Ако се откријат антитела на тироидна жлезда, онда треба да се третираат, значи, со селен, со храна богата со јод, и да се пратат и навремено да се почне со оваа заместителна терапија, така, што возможува никакви проблеми у живот да не се има. Така да. Ви благодарам за гостувањето, доктор Зоран. Благодарам на вас. Да. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следете, останете и понатаму со програмата на ТВ24. Се гледаме во следното издание на Фактор здравје.